Добро вечер. Сабота, 18 часот, термин за најновите информации од областа на културата. Во продолжение да погледнеме што ја одбележа оваа работна седмица. Зошто не сега? Првата заедничка изложба на новоформираната уметничка група 3, која обединува тројца препознатливи македонски уметници: Страхил Петровски, Ангел Коруновски и Лазе Трипков. Во нивниот уникатен пристап кон црното како доминантна сила, овие уметници поставуваат убедливо прашање: зошто да чекаме да се вклучиме во длабоките можности на сегашниот момент? Изложбата, која беше отворена во Младинскиот културен центар, ја посети нашиот колега Давид Крстевски. Во Младинскиот културен центар во Скопје беше отворена првата изложба на новоформираната уметничка група 3 под насловот "Зошто не сега?". Своите дела ги изложија тројцата афирмирани мултимедијални визуелни уметници Страхил Петровски, Лазе Трипков и Ангел Коруновски. Заедно нивните дела го предизвикуваат поимот црно како отсуство, трансформирајќи го во богат спектар на емоции, текстура и форма. Насловот мислам дека дојде спонтано како еден вид на одговор, поточно рефлексија во однос на тоа што се случува можеби во нашето културолошко обкружување или општествено обкружување и се наметна како еден вид на одговор, односно парадигма на тоа со кое што ние се соочуваме. Ние се бавиме со модерна уметност, абстрактна уметност, која што нема, глупаво е да се објасни, нели, као буквално значење, него сите тие се едни истражувања во естетиката, во композицијата, информелот, активното сликарство, дрипингот, трагање кон естетиката, кон убавото нешто, експериментите, случајностите. Ова идеја тлееше подолго време. Мислевме и сметавме ние како група дека овој момент е онака баш круцијалниот и мислам дека баш у овој момент требаше да се формира оваква група и да делуваме заеднички на македонската ликовна сцена. Преку нивниот уникатен пристап кон црното како доминантна сила, овие уметници поставуваат убедливо прашање зошто да чекаме да се вклучиме во длабоките можности на сегашниот момент. Македонскиот народен театар годинава одбележува 80 години од своето постоење. Воедно, ова е јубилеј на МНТ како најстара национална професионална театарска институција и темелот на културата во Македонија. Македонскиот народен театар го почна прославувањето на 80 годишниот јубилеј со премиера на представата Народен пратеник од Бранислав Нушиќ во режија на култниот српски режисер Егон Савин. А менаџментот на установата информираше и за планираните изведби и проекти кои ќе бидат дел од чествувањето на јубилејот. Македонскиот народен театар е приказна која започна да се развива веднаш по слободувањето во ноември 1944 година од страна на група истакнати театарски дејци, да се прикажува во декември истата година преку 5 едночинки, да се испишува со почетокот на 1945 година на 3 јануари со вработување на 60 актери и технички, административен и сценски персонал, и на 3 април со кревањето на завесата, премиерата на представата Платон Кречет од Александар Корнечук во режија на Димитар Ќостаров, а во превод на Блажа Конески. МНТ денеска работи со веќе постоечкиот уметнички ансамбл со тенденција за збогатување на нова и млада актерска сила. Чуварот на културните и традиционалните вредности низ годините преку репертоарската програма го чува и го негува театарскиот јазик и идентитет. Во чест на јубилејот, нашиот долгодишен соработник Зоран Кардула направи голема чест за најголемата театарска институција во нашата земја и со неговиот препознатлив дизајнерски печат го создаде логото 80 години Македонски народен театар. Дом во тишина е есеистичка книга на еден од најпознатите и најпреведувани македонски писатели во светот, Никола Маџиров, која беше промовирана во рамки на програмата Денови на литература. Книгата содржи 30 есеи, распоредени во 3 тематизирани циклуси, именувани само со придавки: бездомни, современи и епистоларни. Како што тишината не е отсуство на звук, така и верувам дека домот всушност не е отсуство само по себе.
Многу пати ме прашуваат што значи дом во тишина, дали е тоа напуштен дом. Меѓутоа сметам дека тишината може да означи и нешто пријатно. Кога сите седнати на маса, одеднаш престануваат да зборуваат, одеднаш ја чувствуваат топлината на домот. Овие простори се полни со преселувања, заминувања. Било да е тоа војна, главна причина, да се доброволни заминувања, или пак да се принудни во потрага во подобар живот. Домот е нешто кое ние секогаш го носиме со нас, како емоционална, како ментална градба, далеку од сите камења кои се искористени таму, во овој простор кој го имаме напуштено. И жетта за враќање е дел од тој дом во тишина. Затоа сметам дека домот не е само местото во кое живееме. Домот всушност е место каде секогаш се враќаме. Домот може да биде детството, домот може да биде сеќавање кое можеби го преуредуваме за да ни биде потопло. Домот може да ни биде онаа маса под која се криеме секогаш кога надвор има невреме за да се чувствуваме сигурни. Домот во тишина е книга за отсуствата, за сомнежите во совршеноста, за човечноста. Тука ги завршуваме вестите од културата. Нови содржини најавувам за утре во истиот термин. Ви благодарам на вниманието.